Да, продолжуваме со емисијата. Тука во студиото е, како што најавивме, господинот Владо Димовски, добро познат на гледачите на телевизија 24, често гостува најчесто на теми поврзани со образованието. Ке зборуваме за тоа и денеска, но и граѓанскиот сектор, но бевте, неодамно излеговте на еден друг протест, се приклучевте, тоа е протестот на пензионери. Пензионерите излегува да протестираат пред тие барат, велат дека фондот за пензиско ги оштетува. Тие велат фондот за пензиско не краде, таму има криминал. И некако тоа остана необјаснето малку, да лебди во јавност, а потоа таа тема не се предвижи баш понатаму. Затоа ве викнав да видиме зошто сега се револтирани пензионерите. Револтот не беше према фондот за пензиско инвалидско осигурување, револтот беше према сојузот на пензионери на Македонија, бидејќи во овој изминат период се случува избори во сојузот на пензионери и најголемиот дел од најголемиот скоро сите друштва на пензионери, општински и така натаму, кои се членки на сојузот, си направија своји избори, не консултирајќи ги, да речеме, по широкото членство. Е, се, прашање е што значи членството во издруженијата на пензионери. Пензионерите по дефолт се членови од кога ќе се пензионира, следниот ден веќе го запишуваат како член на овој здружението на пензионери, иако во законот за здружение на граѓани и фондации според кои се регистрирани тие здруженија и според статутите нивни и така натаму, членувањето е доброволно. Значи овдека нема доброволно, овдека нема доброволно, овдека е сила во прашање, а сето тоа се случува заради парите што е сосема нормално. Ако земите во предвид дека секој пензионер после пензионирањето, значи секој работник после пензионирањето, од првиот месец веќе му се сопира членарина од по 30 денари месечно. Ако тоа го израчунате во вкупна сума на 330.000 пензионери по години, по месеци и на годишно ниво, тоа е некаде околу 8,5 милиони евра. 8,5 милиони евра се собираат пари, дел од членарината, дел од онај солидарен фонд кој популарно се вика посмртнина, нели? 2,5 милиони евра влегуваат во здруженијата на пензионери, кои никој не знае каде одат тие пари. Значи, никој нема отчет, нема ништо и така натаму. И затоа беше револтот, да кажеме, на пензионерите, не се консултирани за своите пари. Што е сосема нормално, нели? Додека онај другиот дел од 130 денари кој го сопира фондот за пензиско и инвалидско осигурување, незаконски зборувам, значи тоа сепак државата го дозволила. Нема во ниједен закон каде што е тоа регулирано дека ќе се задржуваат такви задршки и така натаму, тоа е некоја си спогодба направена помеѓу државата и сојузот на пензионери, помеѓу сојузот на пензионери и фондот за пензиско и инвалидско осигурување, и тука се малци измешани работите. Сте сојуз на пензионери, ви сопира по ваш налог, да речеме, задржува фондот за пензиско и инвалидско осигурување 160 денари, 130 денари за солидарниот фонд и 30 денари за ове членарината. А имате член во управниот одбор кој одлучува за тоа. Малку е неспоиво сето тоа. Сојузот на пензионери има член во управниот одбор на ПИОМ. Мислам, која би била логиката да одлучува за туѓите пари, за оние кои не сакаат пензионерите да ги дава. Јас, на пример, не сум член на ниједно здружение, никаде не сум подпишал дека сум член на некое здружение на пензионери. Но сте ставени по автоматизм. А веќе ми сопираат неколку години од кога сум јас во пензија. Такви има многу во државава. Членови на Сојузот на пензионери се некое купче така собрани за останати од многу-многу години и така натаму пензионери, кои раководат со тие здруженија, не прават ништо за пензионерите, освен да кажеме, кога организираат некои работи за пензионери, на одбрана група пензионери, излет до Охрид, и за тоа им наплаќаат, пола цена им наплаќаат, пола цена као тие од нивните пари го платят. Тука беше тој револт, се побунија доста здруженија, се формираше еден иницијативен одбор,
заради изборите во сојзот на пензионери. Истите луѓе се вртат веќе 20 години. Без некоја си демократија, демократски избори и така натаму, ќе се соберат во некој клубче таму, ќе кажат, ќе биде тој и тој председател, ајде сега да гласаме, ќе го подржиме тој и тој председател за на сојузот и така и си поминува сето тоа, без некој, пазете, со подршка на државата, затоа што ако се сеќавате пред 5-6 месеци, премиерот им беше гостин во сојузот на пензионери. Наместо пензионерите, кај премиерот одеше таму, значи подршката ја имаат од државата за она што го прават. А предпоставувам, и од моите сознанија, јас бев известно време и во Фондот за пензијско и инвалидско осигурување, предпоставувам дека средствата од членарината, кои се собираат на членовите и кои не сакаат да бидат членови и кои сакаат да бидат членови, дека се употребува за разни кампањи во делот на изборите на политичките партии. Имавме таква состојба, може би пред 7-8 години, ако не, кога председателот на Сојузот на пензионери подпиша меморандум со една овај партија, која тогаш беше владеачка, за подршка на изборите. Истото го направи и синдикатите, кои синдикатите собираат пари, а овој од работниците, од членовите. Чекате, значи мислите дека парите кои одат за членарина, потоа дека се злоупотребуваат во политички цели, дека тоа сојузот на пензионери го прави? Да, јас длабоко сум убеден во тоа, да. Бидејќи, ќе дојдат изборите политички во држава. Ќе видите на која страна тогаш, да речиме, ќе има меморандуми, подпишување за подршка и така натаму лобирање. Така да, ако вие се обврзите дека ќе подржите една политичка партија без пари, тоа не го правите. Мислам, или ќе ви платат вас за откасата да овој направите некоја кампања за касата на Сдруженијето, да правите кампања за некоја си политичка партија. Нели тоа е злоупотреба на парите од пензионерите? Да, а сите се борат за пензионерите, се грабаат политичките партии, бидејќи се работи за едно големо тело, голема обштествена група, ајде да кажеме. 330.000 која... во моментов. И се знаеме дека на гласање пензионерите се едни од најредовните. Да, апсолутно. За разлика од младите, тие излегуваат гласат. Па, знаете што, грабањето пензионерите точно се најревностните гласачи во државава. Дури први излегуваат на гласање, посабајле да си завршат работа и така натаму. Навикнати од некое си минато време, добро облечени и така натаму, и си одат на гласање. Но... Го сваќа тоа и како должност малку, не само како... Да, обврска. Да, како обврска, должност е, да. И затоа имавме дури предлози изминативе години, кога опаѓаше овој процентот на излезеност на гласачи, токму од пензионери имавме овој предлози да се донеси закон за задолжително излегување на избори. Не помина тоа како такво, бидејќи во тој период тогаш ќе настане диктатура за изборите. Вие мора да излезите на избори, на кога ќе бидете казнет и така натаму и така натаму. А како што поминува време, още се помалце овој луѓе има во држава, сите си заминаа надвор, може би и таков закон ќе се донесе, ништо нека не ве чуди. А по однос на она вие што зборувате, дека сите се држат сите политички партии помошта на пензионерите, ние толку помогнавме, толку помогнавме на уната. Ако земите да пресметате покачувањето на пензиите, што државата го дава, фактички го дава од нивните пари кои им ги собира. Како мислите? Па, пресметајте го 8,4% зголемувањето сега со годишната членарина што пензионерите ја плаќаат, а не знаат каде ја плаќаат и каде им одат тие пари, ќе видите колку тоа изнесува. Дури помалци изнесува зголемувањето, неголи тоа што го инвестираат пензионерите во државата. Така да, државата не ги помага пензионерите. Со ваквите услови кои се наметнати, со задолжително плаќање членарина и така натаму. Ајде да речиме она што е солидарниот фонд, да го трниме на страна. Зато секој би се сложил во ваква немаштија, да после смртта на семејството не им остави некои долгови и така натаму, да може да се покријат некои трошоци. А па ако земите од она што јас, да речиме, го правев како некој истражување, најголемиот дел од пензионери кои сега се пензионери имале животно осигурување.
животното осигурување им ги покрива тие трошоци, затоа што со смртта на било кој и така натаму кој има животно осигурување, животното осигурување го користат наследниците. И они веќе имаат обезбедени средства за да не им остава долгови на своите поколенија. А од друга страна па овај плаќаат и од оваа страна. Ако направите пресметка дека 130 денари на годишно ниво од 330.000 пензионери се 8,5 милиони евра. 8,5 милиони евра и во најголемата смртност која беше пандемијата и така натаму не се трошеа за солидарниот фонд. Каде се парите? Добро, знаеме дека и фондот за пијам одамна дека е празен, дека тој се надополнува цело време со дотација од буџетот, а потоа за тоа се взимаат кредити. Значи тоа одамна е така таа состојба. Не од вчера, тоа не е да. Нешто ново, да, тоа е веќе цела деценија така. Министерката Тринчевска, ова што го спомнавте вие, значи кажала дека за мртовските пензии има покачување од 8,4%, а вела дека заклучно со септември 2023-та пензиите ќе бидат повисоки за 25%, што е најголемо покачување досега во историјата на државата. Знаеме дека е сменет моделот на пресметка на годишното усогласување на пензиите, па оваа влада цело време се фали дека усогласувањето е повеќе од порано, за разлика од некои пензионери што вела дека не е така, како на вас величи. Па добро, секоја влада се фали со нешто. Да, да. Мислам, апсолутно, тоа си стана некоја си пракса и така натаму. Вие, јас и во минатата влада, која владееше 11-12 години и така натаму, бев активен као граѓански активиста и така натаму, и често, да речеме, имавме не конфликти, туку разговори, ама дури и конфликтни разговори, што, како придонесува владата за граѓаните и така натаму. И тие вика дека ние тоа што сме го направиле, никој не го направил досега за овие, не знам, 30-тина години. Сега овие викаат, ние тоа што сме го направиле, никој не го направил и така натаму. Дури јавно го кажуваат. Јас во една... во еден мој јавен настап на еден разговор во владата, јас на еден од министрите му кој не повика за да разговараме за одредени проблеми на работниците и така натаму, на граѓаните, и кој се фалеше цело време дека оваа влада колку што направила, никој не направил, толку дале, олку дале, со некои проценти се расфрла и така натаму. Јас станав, реков, па добро, ако не викнавте да ви кажеме, да ни кажете што сте направили, што не кажавте да ви купиме цвеќе, бомбонјера, да се изгушкаме малце, да ви честитаме што сте направиле. Знаете што ми рече? Ми рекам, па зошто не ни купивте? Мислам, до тука е дотерана работата. Така да, во ред е тоа министерката Тренчевска што го зборува. Океј, во ред е, нека го спроведат. Немам ништо против јас, нити па граѓаните би имале против. Али сето тоа се случува некаде година дена пред изборите. Тоа не чине. Јас би бил многу среќен кога првата година ќе дојде на власт, било која партија и така натаму, првата година да го направи тоа. 25%, 15%, 18% и така натаму. А не последната година која ќе дојде пред избори. Тоа е незаконски, тоа е купување на гласови. Да, а се жалат доста и пензионери дека во ред усогласувањето, но дека баш и неа следи инфлацијата, дека цените сепак се побрзо растат од што растат пензиите. Она што го спомнавме пред малку, значи фалењето на било која влада, дека многу направиле за не само за пензионерите и за граѓаните, зголемувањето наому натаму, не соодветствува со она што се случува во реалниот живот. Ако па ни платите, не соодветствуваат на зголемувањето на цените. Да. Не само пензиите и така натаму. Многу плати не се усогласени, не се усогласени. Со растот на минимална. Да. Се сеќавате, законот за минимална плата се донесе, не се спроведе до крај. Да. Се спроведе во приватниот сектор, не се спроведе во јавниот сектор, не се спроведе делот, не се реализира делот за скалестото зголемување на платите на вработените со изголемувањето на минималната плата. Истото ќе се случи и сега со изголемувањето на минималната плата од 18 на 20.000 денари. Истото ќе се зголемат тие плати и тука веќе ќе почнат да се изедначуваат платите на оние кои досега, да речеме, земале 21.000, сега
со најниската плата ќе дојат овие 20 и тука ќе се изедначат и по образование, и по сложеност на работа, и што ја знам, и што ја знам, по многу критериуми. Ќе му дојде како да взима минимална плата? Апсолутно. Добро. Полека да се префрлиме, господине Димовски, на образованието. Вие бевте и наставник, имавте... Јас само би сакал да завршам околу ова со пензионерите. Вакви случувања, кои да речеме државата не може да ги исконтролира. Не може да ги исконтролира затоа што не се почитува Законот за Сдружение на граѓани и фондации, нели? Бидејќи сојузот на овие пензионерските друштва се регистрирани според тој закон, како и нашите граѓански организации што ние во кои ние членуваме. Предизвика ваква лавина на револт кај пензионерите. Иницијативниот одбор се уште работи, малце замре, бидејќи беше активен во тој дел на изборите, но се уште е активен тој иницијативен одбор и тој иницијативен одбор веќе ќе поведе постапки за тужби, за запирање на членарината, бесправно запирање на членарината. Веќе има иницијативни одбори. Јас сум во еден од иницијативните одбори за формирање на Сдружение на пензионери, просветни работници, кој не сака да биде во Сојузот на пензионери и кој ќе биде на доброволна основа. А во моментов, според некоја евиденција од Заводот за статистика и од Фондот за пензионско и инвалидско осигурување, има над 10.000 пензионери кои биле просветни работници. Дали во основното, средното или високото образование. Така да, таа маса ќе се одвои од Сојузот. И тука веќе ќе настанат проблеми. Помалце пари, поголеми проблеми. Но како ќе го направите тоа? Доколку членувањето е задолжително, автоматски, како ќе успеете да се одвоите од Сојузот? Да не ви ги одвојуваат тие пари за членарите? Ќе си побараме да не ни сопираат, да не ни задржуваат. Од кого? Од членарина? Од Фондот за пензиско и инвалидско осигурување, затоа што тоа е незаконска работа. Со еден пензионер нека поднеси тужба, јас тврдам дека во најскоро време ќе ја добие. Мислам, најбрзо што треба да ја добие. Ако ќе добие, ако не бара поврат на оние средства што биле, затоа што повратот е многу тежок. Да, државата не така лесно одврзува ќе се да на овој некој го обештети. Добро, и уште ова, после протестот, добивте некаква реакција, некаков одговор од Сојузот или од ПИОМ или од државата од некој нешто? Не, нема никаков одговор. Од тие си завршија со своите избори кои беа поддржани од актуелната власт. Си завршија со изборот и така натаму. И испадна се во ова кучињата си лаат, караванот си врви и ќе си врви понатаму. Иде сега изборна година, следна година веќе, тука ќе се измешаат многу работи. Да, добро. Ајде да преминеме малку на образованието. Со години го следевте, верам дека се уште го следите. Да. И бевте и дел од образованието, имавте и невладина, активна ли уште невладината? Да, се уште. Да, се уште активна и невладината. Гледаме, ајде да почнеме од доле, од основното. Еден од главните проблеми кои беа во изминатата година, тоа се учебниците. Немаше учебници на почетокот на годината, па потоа од полугодија нешто почна да се носи, се уште нема. И многу коментира и тогаш и сега дека тоа е една ситуација која навистина не е нормална, значи дека не се ни случило да почне школска година да нема учебници и еве уште персистира тој проблем. Во почетокот кога почнавте да поставувате прашањето, сакав да прекинам да ја прашам за кое образование, но кога рековте дека нема учебници, сфатив дека за нашето зборувате. Да, бидејќи нема друго такво, да. Бидејќи нема друг таков модел, нели? Да. Знаете што, јас многу пати сум кажал, јас работев во образование и во моментов со Центарот за толеранција до животно учење работиме во образование на проекти кои се финансираат од надвор. Нели? Работиме со основни училишта, средни училишта и така натаму, со деца, со наставници, со родители на тие деца. Значи, се уште сме во образованието и то доста активни во тој дел. Сум кажал многу пати дека образование без учебници не е образование. Значи, кажете ми како тоа дете од интернет ќе ги научи работите? Историјата ќе учи од интернет, која на интернет е извртена историја.
Значи имаме неколку видови на историја на интернет гледајќи. Бугарите викаат дека е нивна, ние викаме дека е наша, не знам, Србите дека е нивна, ние викаме наша и така натаму и така натаму. Зборуваме за историјата во Македонија. Без учебни помагала не можете вие да имате квалитетно образование. Мислам државата воопшто. А изминативе години на никого за тоа не му е гајле. Имавме кога многу се секираа во наводници за образованието предходната власт, компјутер за секое дете да се обучи, така натаму останаа стари железа. Од тоа имавме бесплатни учебници преку кои сигурно се испраа големи пари. Во тоа време, ако се сеќавате, и се пишуваше и се зборуваше дека 1.600.000 евра се надворешни средства за печатење на учебниците. Се отпечатија со катастрофални грешки, се искинаа за една година и не се продолжи со сето тоа. Се допечатуваа некои, бидејќи првите учебници, јас тогаш бев во образование, во основно образование, која првите учебници нови ги добивме, како бесплатни учебници кои се делеа на деца. Прво немаше за сите, немаше за сите предмети, немаше за сите ученици, немаше за сите предмети. Се па се допечатува и така натаму. Наоѓавме еден мал милион грешки во сето тоа. Од цели страници, па до реченици, па... Катастрофални грешки. Реагиравме на тоа. Мислам дека и гледачите се сеќаваат дека и тогаш имаше одредени протести за учебниците, дека не се квалитетни и така натаму. Ама барем некакви ги имаше, сега ги нема никакви. Да. Сега ги нема никакви. Учениците се уште од тие стари учебници кои беа со многу грешки, гледам во некои од основните училишта, имаат нешто искинато, распарталавено и така натаму. Каков квалитет ќе очекувате во образованието? Ако вие немате учебник на кој ќе седните попладне дома да го прочитате или на час ќе добиете домашна задача да го прочитате, да го прераскажите тоа четиво и така натаму. И токму заради тоа нас младите и ни бегаат надвор да се школуваат. Токму заради тоа. Еве, имаме и податок дека учебната 2022-2023 започна без учебници за речиси половина од основците. Односно за оние од прво, второ, четврто и пето, бидејќи тие доцнеа затоа што беа во тек постапки за нивно одобрување. Потоа, како што кажав, на полугодие дојде нешто учебници, се уште не дојдоа за сите. Е сега, лани имаше проблем и со сведителство. Не имаше сведителство. И сега повторно оваа година, сега ние не знаеме, по знак прашање дали повторно ќе има сведителство или ќе нема. Мислам, зашто разговараме ние? Дали ќе има сведителство за училиште, мислам... Не, ние разговараме за квалитетно образование. Ама само разговараме, нели? За да имаме квалитетно. Во квалитетното образование све влегува. Значи, навремено добивање учебници за квалитетно образование, навремено добивање свидетелства за запишување во следната година, во покорните години и така натаму, и така натаму. Се е тоа, влегува во квалитетот на образованието. Наставните програми доцнат секоја година. Наставните програми секоја година доцнат. Имаме Биро за развој на образование, каде што има прекрасни луѓе за работа. Но државата треба за тоа да се погрижи, да се разбериме. И зборувате дека постапката доцнела и така натаму. Како постапките за јавните набавки во владата не доцната, доцнат постапките за она што е... кажете го, постапките за печатење на учебници и така натаму. Како постапките не доцнат за патните трошоци на пратениците? Тие кикерики, фастаци, лососи, тоа секогаш стига на време. Тоа се на време стига, ама тоа е за квалитетно работење. Да. Тука има многу калории, мора тие да јадат за да можат да работат, за да постигнат успеси, нели? А учениците не мора да читаат за да имаат квалитетно образование. Они ќе научат, ќе му кажат татко, мајка, кои имале квалитетно образование, или на интернет ќе прочитаат некое си извртено образование. Мене ми е многу жал што токмо овие работи за образованието во парламентот ги водат наши колеги. Председател на Комисијата за образование е наша колешка. Наша колешка која е секогаш на врвот на листата на земање на патни трошоци. Да не речам крадење, многу лош збор тоа, некако звучи. Наши колеги се во Комисијата кои викаат дека ама мора да земаат патни трошоци затоа што сами гуми си менуваат.
И тука, тука е спојот на едната и другата партија која не може да се сложи за еден закон за наставници. А нема станови во Скопје, види? Не, не, нема, да, нема, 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 мора да патува. Загревата се. Не е проблем. А во, во таква ситуација законот за наставници и стручни соработници од 2019 година е заглавен во собрание, кој треба да помине на комисијата за образование, па да продолжи понатаму. На комисијата за образование очите се извадат ДПМН и СДСМ, затоа што тој бил предлог на, на СДСМ, ДПМН не го прифаќа, а од друга страна ДПМН има поднесено друг таков закон и сега 23-та година сме. 23-та година сме. Само малце ме чуди што да речиме летаргијата кај наставниците. Наставниците не се борат нити за платите, за примањата, па камоли да се борат за квалитетното образование. Малце ќе се провика сето тоа, некој штрајк од 10-12 дена, ќе замре, ќе се договорат со, овој ќе се испазарат и сето тоа така се завршува. Ги држат со договори на дело, не им даваат решенија, веројатно и така се контролира една маса. Законот за наставници и стручни соработници токму тоа го, го третира. Значи ги третира на прво место трансформациите на работниот однос. Ние се уште имаме околу 5000 вработени во образованието кои се на определено време. Се уште имаме. И знаете што значи 5000 да ги имате такви кои задолжително ќе гласаат за вас. Тука нема мрдање. Бидејќи кој... очекуваат работување. Па да, апсолутно. Бидејќи... Знаете ли колку има овој заглавени овој спогодби за преземање? Тоа е долга процедура. Долга процедура. Да донесите квалитетен наставник од едно во друго училиште, да речиме, многу долга процедура е сето тоа за, за таквата спогодба. И на крај краиштата, тие луѓе кои се вработиле, мои колеги, колешки и така натаму на определено време, кои завршиле високо образование, кои сакаат да, да работат квалитетно образованието, кажете ми кој мотив ќе го имаат за тие да работат квалитетно во образованието и да работат квалитетно со учениците. Мотивот за плата? Не верувам. Затоа што платите се никакви во образованието. Мотивот дека ќе добијат решение? Го нема, затоа што решенијата некои колеги, некои наставници и по 12 до 15 години работат на определено време. Е, како мислите дека тој ќе се потруди квалитетно образование да, да им даде на децата, ако од година во година или од избори на избори очекува дека некој ќе го отпушти? Да. Еве, имаме и истражување, ова едно на ИПИС, каде што вели дека имало само лоши наставни програми, експериментални предмети од кои децата немаат никакви корист и неквалитетни учебници. Ова е 57,3% од граѓаните сметаат дека државата има неквалитетно образование. Граѓаните се најнезадоволни од квалитетот на учебниците 64,8% и од наставните програми 56,8%. Отприлика значи и луѓето или родителите го мислат истово што го кажавте и вие. Таму е најголемото незадоволство. Знаете што, и 8% да има незадоволни граѓани од квалитетот на, на овој програмите, на, на наставните програми, според кои нивните деца учат, државата треба се загрижи. А не 57, она што вие го читате сега. 57, знаете што значи? Тоа е никакво образование. Ако оцениле граѓаните, според истражувањето, 57% дека нема квалитет во образованието, тоа што треба владата веднаш да си замине. Ама нема кој да дојде па да направи квалитетно образование. И тука имаме проблем. Тука имаме проблем. А бидејќи квалитет во образованието да, да постигнете, треба да вложите во образованието. Владата не вложува во образование. Мислам, ниједна влада не вложува во образованието. Образованието е темелот на една држава. Ако темелот е трул, скапан, каква ќе ни биде државата? Скапана, нели? И ние живееме во скапана држава. Основата е таа. Еве сега министр Шакири вели дека учебници ќе има сигурно вели за следната година, така ветува, но исто така рече дека призна дека нема пари да се штампаат учебници за средна школа, например. Вели немаме пари за учебници. А знаете што секој министер како министер си е добар во, во својот ресор. Министерот Шакири, јас сметам дека во моментов е добар министер,
но не зависи од него. Ако државата во распределба на буџетот не му даде средства, што може да постигне овој министер за квалитетно образование? Ако вие имате средства во буџетот најповеќе, одвојувате за она што не е продуктивно, а не вложувате во она што е ресурс, образованието е ресурс. И тоа треба да произведе кадри кои утре дурен ќе водат државата, а вие не вложувате во тоа. Што значи дека не сакате квалитетни кадри да ја водат понатаму државата. Добро, ние сега зборуваме за основите, за немање учебници, за немање сведителства, значи тоа се некои базични работи, но имаме и некои понапредни концепти кои понатаму за нив тие па воопшто не се реализираат, на пример дигиталниот процес на учење во основните училишта, тој требаше да се применува во четвртите одделенија од годинава, колку има паметни табли, учениците немаат уреди, немаат пристап до учебниците во училница, немаат учебници, но таа дигитализација, значи тоа па каде ја гледам дека во некои училишта нема обични табли, а не дигитални табли. Проблем со овој надгледните средства и учебните помагала, проблемот постои со години, не е од вчера. Значи, затоа и реков, може министер за образование или министер за било што и така натаму во држава да биде и одличен во работењето, ако нема средства буџетирани со буџетот, џабе му е. Ако направите едно истражување и погледнете во основното образование, зборувам, ако погледнете какви услови има во основното образование за работа, ќе се запрепастите. Значи, сами го рековте тоа дека нема обични табли, па камоли овој да има дигитални табли. И она што училишта се дигитализирани со дигитални табли, паметни табли и така натаму како што ги викаат, сето тоа е во најголем процент дојдено со некои донации од надвор, не од државата. И тука се гледа сето тоа невложување во образованието. Ако не му обезбедите вие адекватно надгледно средство за дигитална настава и така натаму, како ќе ја воведите дигиталната настава? Вистина е дека денеска, без разлика дали се богати, сиромашни или средна класа, родителите на децата им купуваат паметни телефони. Но па имаме ситуација каде што не се учи сето тоа преку телефоните. И телефонот е една од пречките за квалитетно образование. Затоа што имате ученици во средните училишта кои се веќе повозрастни и така натаму, му звони телефонот на сред час и тој вика, мајка ми ме бара, морам да се јавам. Као мене да татко ми можеше да ме бара кога јас учев на телефон, па јас да се јавам или некаде гори сето тоа и така натаму. Мислам, тоа мора да се санкционира, државата да спроведи. Имаме во околните земји, во комшиите, ај да не ги споменувам сега, каде што вика дека ученик со телефон на настава не може да влезе. Имаме и во Македонија, во еден од градовите. Само тоа никој не го слуша и така натаму. Не смее да влезе ученик со телефон на час. Преку телефоните се користат препишувања, се користат писмени, диктирања и така натаму, и така натаму. Така да не можете да дигитализирате образование ако вие немате надгледно средство пред вас, електронска табла, каде што да речеме со LCD проектор или компјутер и така натаму, за да може децата да погледнат, да видат, да прочитат и да сватат. Да, го спомнавме и тоа со проблемот со квалитетот на учебниците, со грешките. Тоа цело време, кажавте и порано, персистира тој проблем, се уште се појавува, имаше многу грешки во учебникот за историја и општество за пето одделение, ни за грешки нелогичности, за врвот на Монт Еверест, за кои се соседи на Македонија, например. Очигледно некаде така, се преведувало со Google Translate, па сгрешени се мерките за висина за и така натаму. Зошто тоа се случува? Значи, имаме прво еден хаос со тендерите за печатање, со фирмите, но имаме едно биро за развој за образование, го спомнавте, кое би требало сето тоа да го мониторира, да ги провери сите учебници.
Зарем никој тоа не го прави? Зарем никој не ги лекторира тие? Имаме овој не ги рецензира тие. Извртена ситуација имаме. Таму се потпишани некакви рецензенти, но состојба имаме. А знаете што, прво се издаваат учебници, па се прават програми. Не може да биде издаден учебник без да има програма за шесто одделение. Како пример. Да. Врз основа на програмата која ќе изработи Бирото за развој на образование, педагошката служба при не е Бирото за образование за учебниците, него е педагошката служба во Министерството за образование, педагошката служба треба да распише оглас за автори, за пишувачи на учебници, па да ги рецензира, па сето тоа да го настокми и така натаму, и на крајот да ги речат, епа нема пари за да се отпечати. И тука застанува работата. Најчесто квалитетните автори кои беа на учебници избегаа од тоа, затоа што тој ќе напиши учебник кој за 10, можеби 20 години ќе се користи. Не е сигурен дали ќе се користи за 10-20 години, затоа што кај нас семенуваат секоја година некои програми во образованието, некои учебници, па додавки, па придавки и така натаму, дополнувања, а не е мотивиран, нема да му се плати за сето тоа. Или ако му се плати малци, ќе чека неколку години за да му го платат учебникот што го напишал. Втора работа, рецензијата или тие што ќе го преведуваат учебникот и така натаму со Google Translator, немаат пари за преведувачи професионални. Не ги плаќаат или не ги плаќаат доволно и така натаму, и затоа сите тие аномалии ни се случуваат во... Но ми се чини дека кога се појуваат вакви флагрантни грешки, како никој да не ни прави рецензија на тие учебници, можно ли е воопшто да не прават рецензија? Не, прават. Јас известно време бев во Министерството за образование и имав одлична соработка со педагошката служба. Зошто се има рецензенски комисии и така натаму. Колку тие рецензенски комисии се мотивирани да го направат тоа што треба или ќе го напишат само рецензијата пред говорот, нема да ја прочитаат книгата, тоа е веќе друга работа. Не навлегувам во... Тоа е прашањето, да. Да. Дали го прават? Добро, уште едно воопшто, вака поопшто прашање сега, еве, имавме последно дојави за бомби, каде што цело време беше прекинуван наставниот процес, пред тоа имавме две години пандемија, каде што децата учеа онлайн од дома, прашање тоа колку учеа воопшто. Значи имаме, еве, трета година генерации кои се буквално образовно сакатени, ми се чини. Па, имаше на... Еден министер, нема да го споменувам, кој имаше, пред да дојде министер, имаше некој истражување во делот на образованието и така натаму, кој констатираше дека во Македонија имаме неписмена, излегуваат неписмени нации. Генерации и така натаму и така натаму. И дека ние во глобала, као држава, сме неписмени. Од каде толку такви податоци, не знам истражувањето каде го правеле, но ако вие немате основни помагала, учебници, на надледни средства и така натаму, на сето тоа згора ви дојде пандемијата и имате онлайн настава која во некои наставници, професори ја изведуваа како што треба, некои наставници не ја изведуваа. Нека не ми се налутат колегите, но тоа го имаше по социјалните мрежи и така натаму. Втора работа е што како вие ќе го натерате тој ученик, ако не седни во клупа, а сабајле во кревет лежи се уште, уклучен му е телефонот со слика, или лаптопот или компјутерот со слика, а тој спие со слушалките на него. Како вие ќе му дадете квалитетно образование преку тоа, али не се. Таква беше ситуацијата, состојбата со пандемијата и така натаму. Па потоа ни дојде штрајкот на вработените, па и тука не се работеше известно време. Па сега дојда овие работи што вие ги споменавте и така натаму. Така да не очекувајте дека ние ќе имаме квалитет во завршувањето или квалитетни оценки. Ќе има само одлични оценки, а не квалитетни оценки. За многу се пишува и многу се зборува
за тоа дека во мај месец горат телефоните на наставниците и професорите за повисоки оценки од тате, мама, војна, стрина, тетка, политичари, пријатели и така натаму, сето тоа, дека страшни притисоците се кај наставниците, што и тоа е еден демотивирачки овој фактор кај наставниците. За да даде квалитетно образование. Зашто да се труди преку цела година кога во мај месец ќе му извршат притисок да. И тој ќе напиши овој четворка, петка и така натаму. Истото важи и за наставниците кои се на определено време. Што би се трудел, не знае дали ќе добие решение, во мај месец мора да ги напише сите петки и така натаму, и за што тој би се трудел, ќе оди за таа плата колку што е, ќе оди на работа и ќе се враќа. Додатна демотивација. Во однос на малку да видиме и за високото образование, и таму ми се чини дека исто не се средуваат да работите со години. Она што цело време се зборува за квалитетот на високото образование, гледаме дека и државните универзитети, кои некогаш беа да речеме синоним, сега тонат на тие шангајски листи, се повеќе и повеќе. А да не зборуваме за приватните факултети, каде што се уште, барам тие што ја следат состојбата, вела дека владее хаос и во поглед на дипломите. Па имаме факултети кои немаат акредитација, се уште кои работат. Се зборува за лажни дипломи, лажни магистратури, лажни докторати и така натаму. Знаете што, ако направиме една споредба помеѓу високото и основното и средното образование, основното и средното се подобри од високото. Затоа што тие беа на предпоследно место на меѓународните надпревари, а универзитетите ги нема воопшто на шангајската листа. Така да, овие се малце по-квалитетни, да кажеме. Но професорот Илија Ацевски многу време пишува за падот на квалитетот на високото образование. Многу време пишува и се уште пишува и така натаму, но тоа се доведе, може би се враќа сега тој квалитет на државните универзитети по укинувањето на оние дисперзирани студии. Мислам дека министерката Десковска тоа го укина, кога беше. Инако имавме на секоја автобуска станица универзитет. На секоја автобуска станица можеше да земиш диплома, да се видите со професорот, да си направите муавет и така натаму, да платите колку што треба и да завршите работа и со оценката и со дипломата. Во високото образование се појави една аномалија, голема, каде што на социјалните мрежи се продаваат магистерски и докторски дисертации. Можете да прочитате на социјалните мрежи дека изготвувам магистерска теза за 250 до 300 евра, која сигурно ќе помине ќе магистрирате. Изготвувам докторска дисертација за не знам колку пари, која сигурно ќе ја помините и така натаму. И тогаш, зашто па некој би се трудел да стане научник со своји трудови и така натаму, кој може да купи и да стане доктор на науки? А никој не проверува дали тоа е плагијат? Не, апсолутно. Има, знаете што, не може да помине тоа така, затоа што во Министерството за образование има платформата плагијати, која е активна за таквите работи, да речиме за учебници, за дисертации, за сите тие работи и така натаму, она ги открива плагијатите. И таму има една скала до 20% може да биде плагијат препишано или цитирано од некој да. И така мора натаму. Да, цитирате, да. Мора да цитираат во некој работи од користената литература да, или за изготвување, али преку таа платформа не може да помине 80 до 100% плагијат. Така да во тој дел се трудат тие пишувачите на тези магистерски и дисертации, докторски и учебници, така натаму, нешто ново да напишат. Знаете што? Има луѓе со идеи кои можат да напишат све, за разлика од оние кои сакаат на готово да купат и да завршат. Да. Добро, пред самиот крај имаме уште неколку минути. Сакам да искористиме за на теза, еве, малку да видиме дали има некаква позитива во сето ова. Вие еднаш и ни гостувате тука на тема дуално образование, за тоа, за стручните училишта. Како тече тој процес сега? Има ли интерес за тоа
имале интерес и кај учениците и кај компаниите. Дуалното образование зема голем замав. Значи, беше тоа некоја новина со една паралелка во Скопје, ако се сеќавате во во Михајло Пупин училиштето со Ева, на која се направи таа паралелка. Сега имаме во сите стручни училишта. Значи, во сите стручни училишта имаме дуални паралелки кои се и стипендирани од компаниите и стипендирани од државата. Да. И тоа е добро. Но имаме проблем што немаме ученици. Значи, не се јавуваат доволно ученици. Не, немаме ученици. Веќе се намалува бројот, драстично се намалува бројот на учениците. А се намалува генерално, да. Да, генерално се иселуваат луѓе, тоа со се деца и така натаму. И тука е проблемот. И затоа имате вие постојани огласи, дури на билборди, на компаниите дека бараат работници. Нели? Се да се надеваме овие непалците што ќе дојат дека ќе имаат повеќе детни семејства, па ќе ни се подобри. Од Бангладеш, натаму, па ќе ни се подобри овој и бројката ќе порасни на деца кои ќе бидат во овој почнувајќи од основното образование, па некаде во дуалните паралелки да ги наследат своите татковци за 200 евра плата во некоја компанија. Но трагедија е да компаниите бараат работници. И голема, во моментов имаме голем премин од компанија во компанија на работниците. Ако ја земите економската зона, како стручно се вика тоа во Бунарджик, да речиме, да. Таму има и повеќе компанији. Знаете ли, на дневна основа дека се случуваат премини од една во друга компанија, огромни премини, со 2000 денари е поголема платата, пример, да речиме, во Ванхол, со 1000 денари е во некоја друга, Джонсон, Мети, Овиони, и работниците одат, што е сосема нормално, флутуираат. И затоа компаниите немаат работна сила, нема веќе работна сила во државата. Јас со невладината организација работевме ние како еден тим на преквалификации за компаниите од машинската и електроенергетска индустрија во општина Гази Баба, бидејќи таму најповеќе беше сместена. Ние направивме неколку обуки такви, тримесечни, со подршка на Агенцијата за вработување, со подршка на UNDP и така натаму. Но во тој дел не беше изрегулирано до крај целата таа работа. Вика, ќе ако обучите 30-50%, треба да бидат вработени, мора да се вработат во компанијата која е барател на обуките и така натаму, за познат работодавач се правеа да. Обуките. Но што правиме со оние другите 15, тие веднаш бегаа надвор. Ама веднаш бегаа надвор. Ти ги обучите и си одат. Да, веднаш бегаа надвор. И оние кои се вработувала, да речиме, во тие компании, каде што беа помали платите нормално отколку надвор, тие имаа обврска, да речиме, известно време да поминат во таа компанија. Завршили тој период кој му беше во договор, истите веднаш ја напуштаа држава. Да. Добро. Јас се плашам дека и она што е со дуалното образование, иако има голем замав сега дуалното образование, дека тие кадри што ќе излезат од дуалното образование, од средно училиште, дел ќе имаат проодност преку компаниите на високото образование, дел ќе останат во процесот на производство, но се плашам дека со таквите плати, и со ова све што се случува во држава, се да не викаме дека све е црно. Не е све црно. Има одредени работи, има компании кои добро плаќаат, кои сакаат да задржат работници, кои сакаат да работат и така натаму. Но се плашам дека оваа еуфорија што ја зафати Македонија со иселувањето, дека и тие кои се остручувале 4 години по известно време кога ќе им заврши онај рокот за задолжително вработување компаниите ќе заминат натаму. Добро, ете еден апел до компаниите, нека ги ценат работниците, нека им даат поголеми плати. Секако. Господине Димовски, ви благодарам за ова гостување. Благодарам и на вас.